Васко Јосифовски од Тутун Сканадеш. Васко Јосифовски е тутунар од Битолско. Добар ден, Васко, дали се слушаме? Добар ден, се слушаме. Одлично. Само да те запрашаме како е во Битолскиот регион. Дали тутунарите предаваат денеска производство? Па, јас поминав од Трновци до Битола. Значи, има неколку 6 или 7 пунктови, така, значи поминув покрај 6 или 7 пунктови, пунктовите се отворени, меѓутоа туту нема никаде на ни еден пункт. Значи ли тоа дека и во останатите региони е исто, бидејќи како што и официјално слушнавме од Ѓорѓи Каракашев, Радовишко и Струмичко, рекоја дека тутунот не се предава, значи практично сите чекаат по високи цени? Од она што јас го имам како сознание од контактите со моите пријатели од Конче, Радовишко, знам дека тутун не се откупува никаде, во ствари не се продава никаде. Васко, поминаја десетина дена од како вие преку трибина и преку јавен повик побаравте како тутунски издруженија да се состаните со откупувачите и да преговарате околу повисоки цени. Дали воопшто некој вас ве контактираше и дали на некој начин еве има некакви шанси да се зголемат цените на тутунот? За жал, министерот избегна да се сретне со нас. Гледам во последни неколку денови напори на Мендестом Наруски нешто да изнуди, меѓутоа ни тоа не е доволно. Очигледно е дека министерот нема слух за тутунарите, очигледно е дека и откупувачите нема слух за тутунарите, очигледно е дека се решени и оваа реколта како и сите претходни да ги земат по што пониски цени, и мислам дека тутунарите треба конечно да застанат на здрави нозе и да се изборат за своите права. Во спротивно, ова ќе биде последната година кога се произведува тутун. Како ќе се одвива откупот на тутунот? Отворени се пунктовите, но тутунарите не предаваат. Што може да се случи, што се очекува? Значи, ваква досега откупна кампања не се случила. Доколку остане вака како што е, ќе имаме многу тензичен откуп. Имаме тутунари кои што сакале или не мора да предаваат тутун, едноставно живеат само од тутун, не ќе им се дава пошто зашто за мизерни цени и ќе има тензии на откупите, ќе има расправи. Мислам дека мора да се преземат многу, многу брзо соодветни мерки, во спротивно ќе имаме навистина катастрофален откуп. Што ќе значи катастрофална ситуација за тутунопроизводството во Македонија, бидејќи до година никој нема да произведува? Апсолутно, не може никој да очекува натаму луѓето да садат тутун, доколку остане вака како што е сега во моментот. 10 откупувачи се кои што очекуваат 26 милиони килограми, но од друга страна еве и денешната изјава на Мендостом Наровски од Сојузот на земјоделски издруженија е дека нема повеќе од 13 милиони килограми, што значи половина помалку од она што се очекува. Што може ова тактизирање да донесе? Како може ако им треба производот да не го откупуваат? Бројот на откупувачи постепено расте, бројот на производители постепено се намалува. Произведените количини во однос на сите минати години се драстично помали, во однос на минатата веќе над 50%, под 50%, значи многу имаме намалување на тутунот. Веројатно се работи за тактизирање, за вршење притисок врз тутунарите да се остави впечаток дека не им треба тутун, па на тој начин да ги принудат некако тутунарите да го предаваат тутунот по цени кои што можеби ќе се обидат да ги редефинираат за некој минимален однос, меѓутоа пак ќе кажам тоа не се цени кои што гарантираат добар откуп на тутунот. И на крајот од разговоров, вие споменавте дека барате просечната откупна цена да биде околу 600 денари и тоа заедно со Националната мрежа на земјоделци, барем оно што беше кажано на вашата трибина во Прилеп. Дали останувате на тој став дека 600 денари треба да биде откупната цена на ориенталниот тутун во Прилеп? Се што е под 600 денари е
неприфатливо, со тоа што можеби да размислуваме за евентуални 500 денари за откупена цена на тутунот, меѓутоа во тој случај ќе мора владата да интервенира со додатни барем 40-50 денари по кило со субвенции, па сепак да стигнеме до кај 600 и нешто со се субвенции, значи сакале или не сакале, мораме да сватиме дека тутуно има своја цена, дека тутунот треба да биде откупен онака како што треба да биде откупен и повеќе нема играње со тоа. Тоа откупувачите мора да разберат дека суровината која што ја користат, суровината која што им треба и од која што очигледно е дека дебело профитираат, мора дебело и да ја платат. Васко, благодарам за разговорот. Ајде се надеваме дека понеделник ќе имаме барем подобри информации за тутунарите и дека ќе тргне откупната кампања, бидејќи на сите им требаат пари, а на откупувачите им треба ориентален тутун со висок квалитет, како што е оваа година. Ви благодарам и јас. И јас се надевам дека сепак некако ќе успееме да ја протуркаме оваа година со некаков колку толку солиден откуп. Благодарам уште еднаш. Ние продолжуваме со програмата. Практично сме на крајот. Она што неофицијално и неформално го дознавме е дека понеделник ќе има официјални представници во Прилеп за почетокот на откупната кампања. Да се надеваме дека викендов ќе има дополнителни информации околу наводни преговори за зголемување на откупните цени, така што ќе кажеме и Аирлија да биде тутунскиот откуп, но тоа останува да видиме. Почитувани, ви благодарам за вниманието со кое што не следевте денеска, за информации кои што ќе ги имате од терен, ние остануваме сепак отворени за сите вас. Значи, денеска разговаравме за тутунската кампања, од денеска практично е тутунскиот откуп, барем според закон, но за жал на терен ситуацијата не е таква, бидејќи тутун нема во откупните пунктови.